Манастирот е стар, манастирот турско време. Што треба, това е документ на нашиот живот. Што треба да го чуваме, да го пазиме, да не пропадне. Оти нема зашто ни да сме христијани, ако го испушиме това дело. Ова е апелот на старата монахиња Михаела од манастирот Архангел Михаел, која 30 години живее во него, а денес гледа како пропаѓа манастирот, дело на дедулјо Малешевски, во кој е испреплетено револуционерното и духовното во Малешевијата. Оваа малешевска гордост е единствениот манастир во Македонија кој има два века континуиран живот во него. Во нејзината црква се чува единствената икона од дедо Ное и иконата каде за прв пат стои името Македонец како потпис на зографот. Тече, многу тече. Но собите дури щитите се отпрали, това нешто е. И не знам, многу тешко. Јас многу исках да го префанам, ама не е моја должност. Од Министерството за култура уште лани најавија дека во 2010-та планирана е санација и реконструкција на манастирот, но и пред прагот на уште една зима ништо нема од најавениот проект. Струмичката епархија, која е една од најсиромашните епархии, очекува надлежните да си ја завршат работата. А секако и кровот треба да се санира, но главно е проблем е влагата таму, капиларна таа влага што ја велат од земја што доаѓа нагоре, и таму се правеше некаков проект, но ќе дојде на ред и тоа на Министерството за култура, бидејќи тоа е споменик од заштита. Денес Малешевијата стана побогата за уште една црква. На 4 километри источно од Берово, во туристичката населба Абланица, беше осветена црквата Света Недела и Света Петка, градена од донации на малешевци.